17-ти ден кичевчани со масовна поддршка на протестните маршеви во Организација на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. 3 до 4.000 граѓани секојдневно упатуваат јасна порака за унитарна заедничка Македонија за сите нејзини граѓани. На вчерашното обраќање, Даме Силјановски упати јавна благодарност до председателот на Република Македонија, Ѓорѓе Иванов, за неговите постапки за заштита на државата. Сакам вечерва заеднички да искажеме благодарност и безрезервна поддршка на председателот на Република Македонија, господинот Ѓорѓе Иванов, кој во овие тешки моменти за нашата земја покажа и докажа како треба исправно да се постапува кога е загрозена државата. Ви благодариме, председателе. Сплотени и единствени, граѓаните на Кичево бараат отфрлање на тиранската платформа и почитување на волјата на мнозинството граѓани, која се гледа од овие масовни протести. Да бидат сите упорни и да имат верба дека ова што го покажуваат македонскиот народ мора да резултира. Не може да се негират ова расположение. Тоа вчера што беше во цела Македонија, нема жива сила што може да не го верифицира, да не му дај тежина на тоа. Пораката дека биде Македонија да биде унитарна држава, а не бинационална како што се некад албанските партии и го поддржува овој протест на нашиот народ. Македонците и сите останати жители, албанци, турци, роми и останати, ќе кажеме дека Македонија останува унитарна и ќе видат една единствена. Само заедничка Македонија. Сите сме само за заедничка Македонија. Друг избор немаме. Под мотото «Црвената линија ја преминавте, црвено-жолтата не», мирните протести продолжуваат до исполнување на сите барања.